Почитувани граѓани, со должно внимание како директор на ЈЗУ Здравствен дом Струмица, сакам да ве информирам дека во оваа економска и здравствена криза, предизвикана од коронавирусот, заради потребите на јавното здравје, нашата установа обезбеди едно амбулантно возило од сопствени средства за потребите на итната медицинска помош. Возилото е опремено со целокупна медицинска опрема и како такво е обезбедено со систем за филтрација во болничкиот простор да отстранува 100% честички што одговараат на големината на вирусот ковид-19 од 0,1 микрометри и можност исто така да испушта секоја минута свеж воздух во просторот со волумен од 10 метри кубни. Нашите активности и заложби за подобро јавно здравје нема да застанат тука. Заедно со мојот тим и вработените во јавната установа ќе продолжиме во обезбедувањето на сѐ поквалитетни здравствени услуги и ќе продолжиме во учеството на борбата за спречување и ширење на заразата предизвикана од ковид-19. Ова е прекрасна работа за сите граѓани на општина Струмица, поради фактот што во едно софистицирано амбулантно возило, модерно опремено со цела фул опрема медицинска, да се транспортираат пациентите за евентуални потреби до клиниките во Скопје.